заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски и градоначалникот на општина Кисела Вода Билјана Беличанец Алексиќ денеска извршија увид на градежните активности за изградба на новиот објект на Основното училиште Невена Георгиева Дуња. Камен темелникот беше поставен на 1 септември, а градежните активности се одвиваа со одлична динамика. Речиси 40% од крупните градежни активности се во завршна фаза. Станува збор за инвестиција на Министерството за образование и наука во висина од 75 милиони денари. Предвидено е во рамки на ова училиште да има 15 училници, пет кабинети во состав на истото, со што очекуваме да го задоволиме де факто комплетно капацитетот на ученици кои што гравитираат во ова населено место во општината Кисела Вода. Министерот нагласи дека Министерството за образование и наука и во наредниот период ќе продолжи со инвестициски активности за изградба и реконструкција на училишни објекти насекаде низ Македонија. Би сакала да кажам дека општина Кисела Вода, паралелно со завршувањето на овој објект, ќе се обиде, значи веќе нарачавме проект за реконструкција на постоечката училишна спортска сала за одвивање на наставата по физичка култура. Нарачавме проект за нејзина реконструкција, така што од сопствените средства од буџетот на општина Кисела Вода ќе се обидеме во истиот период веќе да пристапиме во летниот период на нејзина реконструкција и соодветен пристап до новиот училишен објект. Покрај ова, во моментов во тек е реконструкција на Основното училиште Круме Кепески, каде се одвиваат градежни активности за подобрување на енергетската ефикасност.